Во прекрасното и живописно село Букојчани, на 14 километри од Кичево, во кругот на светиот храм посветен на Свети Никола, вчера по прв пат се одржа манифестацијата Поетско ѕвездено ехо. Голем број на поети и писатели, влюбеници на пишаниот збор, пред жителите на ова село и пред присутните гости се претставија со дел од своето литературно творештво. Организаторот Алексо Тришовски, кој воедно е и претседател на местната заедница на селото Букојчани, задоволен од манифестацијата, вели дека ќе се потруди истата да стане и традиционална. Како што веќе се гледа и самава атмосфера, имаме гости од целава држава, од разни теми беа прочитани текстови, песни, убава дружба. Тука имаме гости, значи, и од КУТ Бисер, кои што денес беа и тие гости, едно детско шаренило. Мислам дека сите поминаа убаво и сега за на крајов ги замолив за да пробаат нашиве селски јадења од вредни тераси на жената Букојчанка. И поетите со свои импресии и впечатоци за ваквиот тип на настани. Прво да честитам на работата на Алексо Тришовски, што навистина е сработил феноменално, прославувајќи го овај празник, голем празник, направи една добра манифестација на која што не собра повеќето, да не речам сите поети од Македонија, да бидеме дел од оваа убава свечена собирна манифестација. Човекот ги измислил границите, меѓутоа граници за човечност, граници за добрина не постојат. Па да бидеме сите меѓу себе сплотени за доброто на секој од нас и за доброто на Македонија. Честитки до Ацо за сето ова што го направи, честитки за Букојчани, честитки за сите што се во организацијата од овој преубав настан. Присутните поети и гости имаа можност и преку заедничко дружење да дегустираат од специјално за овој ден приготвената традиционална храна. Настанот беше организиран по повод селската слава посветена на светиот маченик Талалеј.